Грција призна дека се подготвува долгорочно да им помогне на околу 150.000 мигранти заглавени таму поради затвореноста на Балканската рута. Во меѓувреме, Европската Унија покрена нова програма за помош од 700 милиони евра во наредните три години, што ги покажува размерите на растечката мигрантска криза. Деновиве околу 30.000 бегалци и мигранти се заглавени во Грција, додека на Идомени, на границата со Македонија, имало 10.000 кои чекаа да заминат во северните европски земји. Ипа ине орти, ката тин дики му тин апопси, то синоро штин Идомени, θα преби на то θεωρούμε клисто. Според моје мислење, треба да сметаме дека границата кај Идомени ќе биде затворена. Овие земји и покрај притисокот на председателите на Европската Унија, на Меркел, на Папата, на Црвениот Крст, нема некоја влијателна личност која не ги критикува, се уште инсистираат на тоа. Немаме причина да веруваме дека ова ќе се смени, изјави грчкиот министер задолжен за миграција Јанис Музалас, додавајки. Се додека биде така и додека не проработи Европскиот систем за релоцирање, овие луѓе ќе останат во Грција за известно време. Тој имаше неколку часовен состанок со грчките градоначалници, на кои беа разгледувани можностите за сместување на мигрантите, но и за школување на децата со оглед на тоа што една третина од оние што пристигнуваат се деца. Шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас изјави дека земјата може да се справи со околу 150.000 бегалци. Никој во Европа не предвидуваше дека овој проблем ќе достигне гигантски размери. Но нема причина за паника. Проблемите треба да се решаваат трезвено, рече тој. Грција побара 480 милиони евра како итна помош од Унијата за да се справи со кризата. Во меѓувреме во Брисел е соопштено дека Европската комисија ќе обезбеди 700 милиони евра помош за бегалците и мигрантите. Предлогот на комисијата, доколку биде одобрен, предвидува годинава во новата итна програма за помош да бидат префрлени 300 милиони евра од буџетот на Унијата од 155 милиарди евра. Во наредните две години таа сума би изнесувала уште 200 милиони евра. Со овој предлог ќе се обезбеди европски одговор врз основа на солидарност и хуманост и им ги нуди на бегалците основните потреби, рече Христос Тилијанидес, комесар на Европската комисија за хуманитарна помош и управување со кризи. Ова е за прв пат Унијата да издвојува средства за справување со бегалската криза во земите членки. Извори во Брисел наведуваат дека главно е сега новата програма да профункционира на теренот во наредниве неколку недели, а не месеци. Програмата потоа би бил постојан дел од буџетот на Унијата и ќе биде користена од секоја земја членка која не ќе може сама да се справи со слични предизвици. Овие пари исто така ќе им бидат на располагање на другите членки на Унијата по должината на Балканската рута. Македонија и Србија, кои се на таа рута, не се членки на Унијата, подсетуваат новинските агенции.